Денеска бевме на рочиште кое што е закажено пред месец и пол, токму на денешниот датум. Рочиштето за жал не се одржа. Бевме известени од службите од судот дека нема да се одржи ваквото рочиште. Ние од опозицијата поднесовме жалби на овие постапки, кои што се резултат на незаконската и неуставна аболиција од Ѓорги Иванов, која што само по себе представува преседан да се аболицира сведок, да се аболицира странски државјанин и мал милион други глупости во самиот акт. Правото на правично судење го продолжуваме преку апелација се до Страсбург, користејќи го членот 6 од Европската конвенција,